Нема договор меѓу владата и ВМРО-ДПМНЕ за предлог законот за јавното обвинителство. Работните групи се состанаа повторно во Министерството за правда, но средбата траеше помалку од еден час. Страните се обвинуваа меѓусебно за недостатокот на волја за постигнување договор. Минатиот пат доставивме 123 страни забелешки, кои што доколку е расположено, Министерството може да ги инкорпорира во законскиот текст, но гледаме дека не постои политичка волја во овој момент и на ова ниво да се направи таков еден исчекор за подобрување на законскиот текст. Не би можеле да дадеме поддршка на закон во кој што, за жал, не сме биле вклучени да учествуваме во квалитетот на текстот. Топката е сега кај Министерството за правда или, јас би рекол, може би повеќе и кај Социјалдемократскиот сојуз како партија, доколку се расположени да работиме принципиелно и со суштинско прифаќање на овие забелешки, ние сме спремни да го дадеме нашиот придонес. Министерката Дескоска вели дека опозицијата го крши договорот што го постигнале на првата средба за доставување предлози во форма на амандмани. Рокот за следната средба останува отворен. Во моментот кога ВМРО-ДПМНЕ ќе достави конкретни амандмани за подобрување на текстот, утре дента ќе закажам состанок на кој што ќе седнеме и ќе се произнесеме по тие амандмани. Абстрактни дебати кои што би се воделе на тема на различни принципи или толкување на принципи, мислиме дека во овој момент навистина би значило губење време. Сите сме свесни дека временските рокови не газат. Закон за јавно обвинителство, во кој што би ставиле одредба согласно нивното барање, сите постапки кои што не се отворени до 30 јуни 2017 година да престанат и сите докази да паднат во вода, би значало амнестија. Значи, јас уште на првиот состанок кажав, и е потоа истото барање го повторија и написмено, дека за тоа простор во законот нема. Милошовскиот ВМРО-ДПМНЕ е обвини дека предлог законот намерно е оставен во фиока за да биде предложен во последен момент и да послужи како оправдување на владата за немање датум за отворање на преговорите со ЕУ. Дескоска го отфрли ова тврдење, велејќи дека се испочитувани предвидените рокови. Министерката за правда најави дека сега преговорите ќе продолжат со пратениците и другите групи со цел да се постигне двотретинско мнозинство, а според Дескоска добре дојдена е помош и од меѓународниот фактор. Непостигнувањето договор меѓу владата и ВМРО-ДПМНЕ се однесува на начинот на функционирање на СЈО во иднина. Владата бара СЈО да биде самостојно обвинителство, а ВМРО-ДПМНЕ бара негово претопување во јавното обвинителство за следење организиран криминал и корупција. Не е постигнат договор исто така и за роковите за употреба на бомбите, за кои според актуелниот предлог закон се предвидува да се обработат најдоцна до 15. септември 2020 година, но истите како доказ да се употребуваат само за оние предмети за кои е покренато обвинение пред 30. јуни 2017. Опозицијата бара и разрешување на Катица Јанева и незиниот тим, нешто што е неприфатливо за премиерот Заев, додека според предлог законот Јанева може да продолжи да биде начело на СЈО уште една година по стапување на законот на сила.